Можеби многумина ќе речат дека ова интервју е нарачано, ама ние си имаме многу убав повод, а и причина за тоа. Можеме веднаш да им кажеме на гледачите дека веќе за само неколку дена, на 1 февруари, телевизија Нова ќе прослави 1 година од моментот кога блеснавме во ТВ етерот. И сега ако е така, тогаш нели можеме да зборуваме и за тој дел, но тој дел за поводот и причината за овој интервју, дека ништо не е нарачка. Ама почнувам од почеток. Ако те вратам назад во годините, ќе се сетиш ли која беше твојата причина да дојдеш во Канал 5 или која беше идејата, сонот, да дојдеш во Канал 5 и да побараш работа како новинар? Катерина, благодарам за интервјуто, ме враќаш многу назад во времето, но ете, ајде малку и за гледачите, тоа беше многу одамна, пред 17 години, кога тогашната млада телевизија Канал 5 имаше конкурс, на оглас бараше млади новинари, ентузијасти кои што сакаат да работат во информативната редакција. Јас се сеќавам дека заедно со уште неколкумина тој ден дојдовме на конкурс, имавме интервју со тогашните менаџери во телевизијата и прво неколку месеци волонтирав. Добро. Работев и сеќаваш ли што те прашаа? Дали сакаш во информативна, каде сакаш, каде се пронаоѓаш? За да дојдеме до моментот како економија стана, за некој кој што завршил политички систем, ако добро се сеќавам, или политички науки и дипломатија, веројатно ќе беше многу подобро или пологично да отидеш како новинар во внатрешна политика или надворешна политика, нели дипломатија, нешто кое што е врзано со овие работи, или знаеше дека економија е тоа што те влече? Економијата дојде после кога веќе да речам стекнав неколку годишно новинарско искуство и се насочив кон економијата и бизнисот, но сепак за да се изградиш како еден новинар, професионалец, бара многу време, енергија, бара многу работа и се знае како се скалилата, нели се почнува прво од граѓански теми, да навлеземе и во политиката и потоа секој си го трасира патот по кој што сака да оди. Мене ме привлече економијата и бизнисот, но за тоа потоа сепак почетоците беа прво новинарска работа на терен, обични прилози. Се сеќавам дека првиот прилог ми беше тогашниот уредник ме испрати на настан во Адвокатската комора на Македонија. Уредник беше Трендо. Да, Трендо беше главен и одговорен уредник на Канал 5 телевизија во далечната 1999 година. Бевме еден млад тим на ентузијасти, нешто слично ме потсетува на овој тим во телевизија Нова, кога и тогаш почнавме да градиме медиум камче по камче, чекор по чекор, освојувајќи ги тогашните гледачи во Македонија. Која беше првата тема? Значи првата тема беше? Бев испратена на настан во Адвокатска комора, се расправаше за некој долгогодишен случај. Веројатно е тоа нешто кој што останува секогаш, така? За Дефинитивно се... Добро. И потоа се врати од настанот и како беше првиот новинарски текст? Првиот новинарски текст имаше исправки, имаше исправки и помош. Добро. Бидејќи нели, сепак јас сум политиколог по професија, немав многу новинарско искуство, почнав од почеток и тогаш ми помогна колегите, уредници кои сепак имаа зад себе поголемо искуство и нели сите нас помладите новинари не учеа како треба да се направи еден текст, од каде да се почне, да се побараат двете страни, да имаме изјави и да биде се тоа визуелно и по телевизично за гледање. Да, што беше најинтересно во тој период на учење на занаето, да речеме, или кога стана свесна дека треба многу или најтешко е да се направи од настан кој што трае 3 часа, да го кажеш во неколку реда, да не речем во вест или можеби во извештај малце подолго и да ја користиш триадата новинарска што е најтешка, кратко, брзо, јасно. Значи тоа е нешто, нели, да раскажеш нешто што се случува многу време во многу кус временски период и секој да те разбере при тоа. Така е, Кате, почетоците можеби беа најтешки за мене, додека да нели ги навлезам во сите тие принципи на работењето, тие новинарски стандарди кои што го наметнуваат темпото и од неколку часа, како што ти сама велиш, пресконференција, да ја составиме веста и да го скратиме се тоа, за да на гледачот му представиме јасно, прецизно и концизно која е веста и пораката која што сакаме да испратиме со тој прилог. Учевме, имавме и од кого да научиме. Одеше се постепено. А адреналинот кој е тој? Каков е тој адреналин? Може ли да се објасни? Гледачите не знаат како изгледа тоа кога нели таму сите збораат, сите зборуваат. Баш кога бев во тој тим на Канал 5 и знам дека не ги имаше баш вакви услови, туку имаше сосем поинакви услови каде што сите бевме на купча и не се делеше еден компјутер на двајца, туку на најмалку тројца до четворица новинари. Се враќаш од настан, си чекаш ред, претходно нели го преслушуваш материјалот, си запишуваш тогаш тајм кодови горе на спрат на монтажа.
И потоа си го чекаш своето место кога ќе дојде време, сите во исти глас зборуваат, галама Сите е не е монтираат. како во некоја, да речам, приватна компанија, банка или аптека каде што се е мирно и тивко, туку сепак е тоа медиум, телевизија, различни карактери, многу луѓе на исто место. Кој прв рече или кој беше првата насока кон економија? Кој прв рече направи, можеш да отидеш на, не знам, каде беше? Каде никој не ми рече, Стопанска сама си го комора. избрав својот пат. Не, почнав од авиобизнисот и тоа паметам дека тогаш постоеше компанијата Мати. Почнав да зборувам за зимскиот ред на летање, нови авиолинии. Немаше експанзија како денеска, Нешто ти но... се виде интересно, така? Зашто? Да, ме привлече економијата, потоа, мислам, пак следеше години, после 5 години од моето новинарско работење, се насочив кон економија и кон бизнес. И тешко ли беше да се научат? Јас и сега ги мишам, ама добро, во друг сектор сум, па ми се простува. Бруто домашен производ по глава на жител, што значи? Што значи да се донесе буџет? Кога треба да се донесе буџет, да не се излезе од тоа. Дека не било исто проценти со процентни поени. Што значи дефлација, што значи инфлација и така натаму и така намаму. Тоа се економски термини кои што Ништо не е политиколог... тешко ако се сака. Може да се научи и теоретски, но и практично, и за се треба време. Но ако човек е посветен и упорен да го добие и да навлезе во одредена област, професија, мислам дека... Кој ти помагаше? Кој со колешки? Да, Некој што има економски конкретно факултет? имавме економска редакција Добро. во Канал 5 телевизија тогашната, исто млад тим, но бројна економска редакција. Да речам, во таа редакција уредникот не беше економист, но сепак еден на друг си помагавме сите, а не изостанува и нели домашното читање, сурфање, барање на податоци и само себе надградување. Добро, а кога беше првото интервју на економска тема? На економска тема, па можам да кажам, откако навлегов во економската редакција, почнавме нели ние секојдневно правиме бизнис вести, да. Тоа беше, се сеќавам дека некој прво мислам дека теренско, а потоа во вестите сепак требаше време да се навлезе нели во некоја нова област што денес можам да речам ми е моја и најмногу си ја сакам. А кажи ми што беше онаа изјава сега да радам, еве вака, вели ова. Осе твои зборови. Сакав постојано да учам, да се надградувам, да не застанувам, да се обидам да ги допрам облаците, ама цврсто да се држам и на земјата. Ова е нешто што си го кажала во едно свое интервју. Ја извлекувам овој првиот дел, ќе дојдеме до цврсто да стојам на земјата. Тоа не е вториот дел. Првиот дел ми е многу важен, значи целиме кон облаците, за предизвикот од секогаш да барам нов предизвик кога ова нешто не дека не ми е мое и не ми е убаво, туку барам нова средина каде што ќе се докажам, покажам, ќе биде уште поголем предизвик за мене, па потоа дојде Алфа како нов предизвик, па Македонската радио телевизија како јавен сервис, па нешто сосема друго. Канал 5 го создаа млад тим на ентузијасти, знаеме, бевме заедно во тимот, ги познаваме и луѓето, тогашните професионалци, уредници од кои што можевме многу да научиме, но и младите новинари кои се градеа чекор по чекор, а не кариера преку ноќ. Се учеше многу од локален медиум, сопственикот доби национална концесија, зрачевме на целата држава, создадовме бројни и емисии, многу контакти, но по моје да речам не цело 10 годишно искуство во Канал 5 телевизија, добив понуда и нов предизвик ми беше да учествувам во тимот кој што создава нов бренд. Тогашната Алфа телевизија се создаде една модерна, урбана, градска телевизија, која што продуцираше вести, истражуваше, информираше и создаде еден многу убав бренд во македонскиот медиумски етер. Тамо подготвувавме исто така и бизнис вести, уредувавме вести, бефи. Тамо беше Маркет 168 која што ја наследив, а ја создадов Бизнис 365, економската емисија на Македонската радио телевизија. Како човек, како новинар, секогаш се борам за нови предизвици, за нови успеси. Не сакам да се задоволам и да застанам со тоа што сум во моментов, но целам кон нови идеали, нови поставени цели и мислам дека ако човек сака да напредува, не треба да се задоволи со тоа што е сега, треба да размислува како да се надградува професионално, научно и во која и да е област. Дојде тогаш понудата за Македонската радио телевизија, јавен сервис е нешто поспецифично од приватен медиум, можеби за мене беше нешто ново, најголем предизвик можеби, дефинитивно, така е, но успеавме со тој тим да го ребрендираме медиумот, да поставиме некои нови стандарди за вестите, информативните емисии и мислам дека освоивме нови гледачи.
како во тој дел. Значи, мајка, супруга, новинар, човек кој што не се задоволува, не седи на едно место, сака нови предизвици, сака нови инспирации, како во тој дел се снаоѓаш, односно колку мислиш дека може или кога е прагот кога ќе речеш не, сега морам нешто да сменам, сега на Софи на Тео им требам и тука застанувам, правам одмор, луѓе не ме гледате 7 дена, морам да ги видам и да им се посветам. Никогаш не можам целосно да се исклучам од професијата и кога сум работела како новинар и само како уредник и сега кога го менаџирам медиумот како што е информативниот канал Телевизија Нова, мислам дека се зависи од човекот. Најтешката улога е улогата на мајка, на сопруга, на родител, затоа што треба семејството да го држиш. Конците ги држи жената во семејството, е столбот. Од една страна им требаме и на нашите деца кога се мали, бебиња, кога се многу зависни од нас, но можеби најмногу им требаме и сега кога тие се во години 10 и 13, треба да се изведат на прав пат, имаат многу училишни обврски и треба да се насочат во кој правец ќе одат, но како да речем, ако се подредат и времето и обврските, ако при тоа имаме помош од семејството и големо разбирање од партнерот, мислам дека може човек да успее. Како изгледа еден ден? Како изгледа денот? Сериозно. Како се дела 24 на 26 часа? Како спорува? Тоа во економски овакво, со економски речник, БДП, правиме што правиме? Во инфлација, дефлација, што? Многу напорно, искрено, некогаш и 24 часа ми се малку за да ги подмирам сите и домашни и работни професионални обврски. Многу често сум на телефон, ги делам обврските и од вечер, немам ноќ и ден, нели нормално неколку часа да оспијам. Тоа изгледа вака, сидите вие пред лаптоп, сидиш ти пред лаптоп дома, така. Софија на едната страна, Тео на другата. Тео ти кажува што направил на кушарка. Софи кажува како поминал денот. Слушаш нешто или само си тука? Слушам затоа што многу ќе ми се лутат Добро. ако се А се изолирам, лутат баш, ако во се исто лутат. време се лутат затоа што телефонот непрекинато звони, консултации, идеи, теми, настани, сите тие работи мора да бидат нели. Треба некој да заплаче за да исклучиш телефон и да речеш дојде мама да те гушнам? Не, им ветувам дека некој ден ќе го исклучам и дека ќе им се посветам како што велиш ти Квалитетно, целосно, вистински, да. комплетно, но сепак мислам дека годините на еден човек се ова време кога треба да си ја надгради својата професионална кариера, во исто време да создаде и семејство, топол дом и да им понуди квалитетно време. Не значи дека ако човек цел ден е со децата, при тоа не работејќи ништо, ќе им понуди многу поквалитетно време отколку ако сме нели професионално реализирани и од друга страна дојдеме дома со позитивна енергија, се посветиме, прошетаме, разговараме за нивните активности, за нивниот ден и за училишните обврски, при тоа по некоја шала. Најчесто кога има можност, малку е времето деликатно овие изминати години. На твоја сметка гарант. Тебе само те немаше таму, така? Сите беа само тебе те немаше или стигаш и на родителска средба? Стасувам, гледам да бидам таму кај што треба, не е Софи, само кога каде игра што балет? се мора, обавезно, задолжително, А мора да кошарка, сум во кој први следи редови. кошарка? Тата? Повеќе Саше со кошарката со Тео, но сакам да бидам во тек со сите активности, со сите надпревари, освоени медали и слично. Значи има освоени медали? Има? Да. Да. Кажи ми, би сакала ли да те наследат? Ти знам дека Софи нешто сака, нешто во однос на новинарството. Тоа ли е тешка професија ли ова? Тешка професија, За жена, особено за особено. жена и за мајка, да. Не знам баш дали би сакала да ме наследи со оглед што го гледа темпото кое што јас го живеам, а тоа е многу повеќе од 24/7. Мислам дека сепак Софија повеќе ќе се насочи кон нешто друго. Искрено, како што и моите родители ме воспитувале, како што и мене ми бил текот сама да го изберам својот животен пат, професијата, не би им налагала уште од сега, тие сепак имаат време за да осознаат каде би се движеле, во кој правец, дали ќе биде тоа во спорт, уметност, некој балет или пак во актерски води, сепак ќе оставиме на времето. Јахтерството. Да, Ма затоа добро што има на спомена кого. Софи, Да, а Софи сепак е како девојче малку потворена, динамична, енергична личност, малку повеќе во карактерот на мене во тој дел. Какво беше искуството во шоу азбука или дали тоа искуство можеме да го врзаме со се нешто што се викаше новинарство ќе биде моја професија потоа?
Кате, може да речеме дека телевизијата може би создава некоја магија која потоа нели многу навлегува во нас Баш кога те врати во времето, така Да, беше време кога дефинитивно. таму снимаше, а потоа дојде повторно во Така беше, МРТ. да, детското драмско студио беше во Македонската радио телевизија. Тамо може би од мали нозе ние се научивме на еден ред, дисциплина, што значи обврска, што значи дадена задача и одговорност. Се создадоа многу македонски детски серии и можеби магијата за телевизијата ми е уште од мали нозе. Оттаму ја влечам таа желба за работење во медиум. Татко ти те однесе во детска... Исто имаше конкурс детското и на студио. конкурс заедно со мојата прва другарка. Аха, Се со јавивме, тогаш беше Софија Гогова Врчаковска ментор, раководител на детското драмско студио и на аудиција успеавме да влеземе помеѓу тие 30 дечиња кои што беа на возраст од 8 до 12 години по групи и да, нели, ден по ден се градиме, сознаеме нови работи и учиме глума како деца. Како беше да се биде дел од тимот на Бушава азбука? Преубаво. Од оваа временска дистанца може да кажам. Мислам дека само по една буква сте имале ваша, ама Не, поише букви на не, сите. имавме Да. помногу, мислам цела азбука. Имавме да речам и повеќе сегменти, нели, за буквите, која буква на кого личи, за имињата и сите тие работи. Беше убаво затоа што ние бевме тимот, 8 деца, а при тоа бевме ние другарки, нели, заедно одевме сите во детското драмско студио, 4 женски, 4 машки, не одбра тогаш режисерот кој што ја подготуваше Бушава азбука и беше тоа едно убаво, безгрижно време, но сепак велам, уште од мали нозе се создаде кај нас одговорност и концентрација за да знаеме дека кога нешто треба да го направиме, еве како сега вклучени се камерите, рефлекторите и нема враќање назад. Иако знаевме да правиме грешки и да го одолговлекуваме тоа снимање да трае со часови. Ова е лудо време, во однос на новинарите особено. Не знам што ни се случува, каква ли е водата ли е до нас ли е, ќе откријат некои други новинари кои што ќе прават некои други интервјуа. Колку таквите пријателства кои што долго време се создавале во многу медиуми, нели, се била згаснале токму заради глупави политички идеали. Јас така ќе ги наречам, можеби не звучам, нели, ниту претенциозно, ниту ништо, разбираат оние што разбираат. Кате, сама знаеш каков тим бевме во Канал 5 и дека Каква тогаш дружба имаше беше тоа? многу голема дружба. Се знаеше дека ние, освен што работиме, кога ќе седневме на еден утрински колегиум и дебатиравме за теми и за идеи, вечерта после тоа заедно се собиравме, ги сумиравме впечатоците, знаевме да излеземе и на секоја наша месечна плата ние обавезно си организиравме вечерна дружба. Го има тоа и денеска, но за жал се помалку се пријателите. Жално е што низ призма на политика се гледа во нашата Македонија и жално е што ова е едно многу поларизирано и поделено општество. Толку е навлезена политиката меѓу луѓето, така да ако во моментот работиш во некој медиум, а нив не им се допаѓа програмата или известување. уитувачката политика, ти за нив си непријател. Тоа за мене е недозволиво. Јас ги сакам пријателите, ги негувам другарствата и Нема врска пријателствата, дали тој не но мисли како воопшто тебе, не ми така? значи дали тој приватно работи, не знам, во Не знам, некоја во друг институција, дали има сопствена фирма, компанија и не е убаво низ призма на професионална како да речам, улога да се делат пријатели или непријатели, ама за жал кај нас е тоа така, а особено изразено во новинарството ден. Да не го забравиме Саша. Саша знаеше се заради тоа што беше твој партнер и пред да ти биде партнер, да речеме официјално или со подпис. Колку тоа е вистинска подршка или требаше ли да се објаснува што значи да се биде жена, новинар, уредник, главен и одговорен уредник, што тоа значи? Саша ќе ме нема дома, тоа значи? Па не сакам да помислам ке ме нема дома, ама ќе бидам поангажирана. Многу ангажирана. Денеска подоцна ќе дојдам или морам да заминам на пат, се е тоа разбирање и поддршка. Ние сме долги години заедно, како што спомена и ти, нели, пред да стапиме официјално во брак, кога јас влегов во новинарските води, тоа беше едно друго темпо, но сепак да не заборавиме дека и тогаш многу сум одела на терен, ме немало, имало избори, имало војни, имало секојдневни приказни и тоа е еден друг вид на ангажман кој што секако новинарството нема работно време, не знаеш што ти носи денот, а камоли ноќта, иако човек сака да е успешен новинар, уредник, медиумски работник, тогаш треба да биде целосно посветен и треба да знае дека ќе нема работно време, дека нели нашите задачи не познаваат прецизност и Си рекла дека нема дефиниција за бракот, дека се е доверба. Остануваме на тој став?
Се е Остануваме, доверба. да, се е доверба и меѓусебно разбирање, почит. Да. Треба да се почитува нели брачниот партнер, да се вреднува неговиот труд, неговата работа за да создадеме едно хармонично и успешно семејство. И сега, чија е довербата дека ќе биде подобар ручекот или вечерата, или кој е задолжен за ручек и вечера, за да биде со доверба ќе дозволам ти да направиш денес убав ручек. Добро, за ручек тешко се собираме, повеќе е вечера. Вечера, добро. Да, Или затоа што доцан ручек. нешто кој се повеќе, еду. повеќе е вечера. Да. И се договараме тука и помошта и од целокупното семејство, си се делат обврските, но нели. Кој прави ручек? Прави ли Билјана ручек? Правам го имам време. Кој е омиленото јадење на? Па многу сакаме морска храна, ги навикнавме и децата да јадат многу и риба, и школки, и по некои лигни. Нов бренд, нов предизвик, телевизија која што создава своја собствена програма, веројатно не постои, неверојатно, туку не постои таква во Македонија. Беше ли вистински предизвик и дали требаше да приспиеш за да речеш да, можам, ќе се нафатам, или преспа неколку дена. Главен и одговорен уредник, сепак не било тоа досега. Така, си била на одговорни позиции, но никогаш на вака, на најодговорната. Така е, Катерина, нешто повеќе, пред повеќе од една година стаса понудата, предизвикот, да бидам начело на ваков тип на медиум. Преспав, морам да ти кажам дека не беше едноставна и лесна одлуката, сепак станува збор за нов концепт, досега невиден во Македонија, станува збор за информативен канал, ньюс канал кој произведува вести на секој час, 16 часа жива програма, секоја вечер дебати и се тоа да се осмисли, да се конципира и повторно одново нов тим да се создаде, не е воопшто ниту лесно, ниту едноставно, треба многу труд, многу време и многу енергија за да се вложиш, за да последна година речеме телевизија нова е медиум за кој што слушна граѓаните од Македонија, можеби и пошироко, информативен канал, кој што на вистина можеби и треба на нашава држава и досега немаше ваква телевизија во земјава, затоа што знаеме потеркот на светските медиуми, како што се и CNN, недостасуваше еден ваков тип на медиум кој што ќе продуцира вести и каде што ќе нема време за недоречености, бидејќи има простор за анализи, дебати, да се слушнат различни ставови, различни мислења и буквално да создадеме нешто ново. Да. Добро, тоа околу современиот човек и начинот на кој што ќе известува телевизија нова беше всушност и она што веројатно е предизвик за секој новинар. Сите ние сме биле во медиуми, па знаеме дека секогаш има момент кога ќе ти речат ова е неважно, од ова не може да излезе ниту информација, ниту можеш да го направиш како прилог, а камоли да зборуваме за интервју. Како е сега? Како е во ТВ Нова? Јас знам затоа што сум тука, но еве не знаат гледачите, па нив да ги информираме. Како е да има можност секој новинар да се остави и да си го прави она што навистина го знае најдобро што може? Тука има простор за сите да се искажеме и да пренесеме информацијата. Нема настан, нема информација која што е неважна. Од секој настан може да се направи приказна, прилог и да се извлече максимумот. Таа вест може потоа да се надгради, да се анализира и многу е убаво да отвораме и теми, нели, како информативен медиум. Можеби се отвараат
теми, но не со онаа доза со која што можеме, ако не бевме 2 години и повеќе во оваа политичка криза, па затоа ќе додадам дека подигнавме медиум, овој тим во телевизија Нова крена медиум во едно исклучително тешко политичко време, кога бевме окупирани со избори, ќе има во април, нема да има, ќе се одложуваат, во едно нестабилно, турбулентно време. Инаку можеби ќе ни беше на сите многу полесно. Тимот Тимот е најтешко, веројатно беше најтешко, главен и одговорен уредник. Ми кажа дека преспа. Реши, готово, правиме, готово. И сега, дали ти помогна она што е во твојата книга, менаџирање и развој на човечките ресурси во медиумите? Да. Колку тие човечки ресурси се важни или сите ние треба да знаеме дека се тие најважни и треба секој од нас како поединеци да се почитува и тој го создава тимот, особено за нешто што е медиум. Човечките ресурси се најважни во една организација. Луѓето ја прават телевизијата. Тимот е особено важен затоа што новинарството, телевизиската работа е тимска работа. Ние зависиме од снимателот, монтажерот зависи од сликата и од текстот, од тонот. Цела режија, мислам, тука се продуцентите, цела овој еден да речам спој од луѓе, од тим кој што треба и е присутен за да се создаде крајниот продукт, прилогот, веста, анализата или дебатата. Има посебно добри услови, многу современи услови за работа во телевизијата, така од нашите почетоци. И можам да кажам дека да се работи во телевизија Нова е предизвик за секој млад, но и за искусен професионалец кој што сака да работи во еден медиум. Имаме навистина добри услови за работа, имаме современа техника, но имаме и кадар кој што може да ги користи сите овие ресурси кои што ни стојат на располагање. Нашата телевизија, знаат гледачите, се базира на живо, на лајв програма. Тоа подразбира дека ние од секој настан не правиме само прилог, ние сакаме да бидеме први да ја јавиме веста и затоа се вклучуваме во живо. Често правиме преноси од многу важни настани. Да ги споменам тука изборите во Соединетите Американски држави. Наш тим беше и на инаугурацијата на американскиот претседател Доналд Трамп. Да не зборувам за сите оние непогоди, земјотреси, но и сите оние светски настани кои што ја кренаа телевизија Нова на пиедесталот и се покажа дека токму во такви кризни времиња, кога имаме непогоди или некои непредвидливи ситуации, потребен е информативен медиум. Да, ми можеме да кажеме колку можеме или да се колку можеме, кој ни е капацитетот. Веднаш, на пример, да посочам Истанбул, терористичкиот напад. Ние сме први тамо, веднаш се организираме, купуваме карта, тимот новинар и снимател заменуваат таму и се јавуваме веќе во живо. Да не зборувам и за Брисел, Берлин, секаде каде што сме можеле сме стасале навреме и сакаме да пренесеме веста до гледачите. Како им кажа на новинарите кои што дојдоа на информативниот разговор пред да стана дел од тимот на телевизија Нова дека токму нешто друго треба. Значи нема сега време тука јас вака ќе напишам, па ќе видам како па ќе ми го редактираат текстот, па кој е тонско парче. Па ќе имам време да помислам, па може ова е многу. Нема многу време, ова е многу динамична работа, многу комплексна, бара многу знаење, голема посветеност, но кога велам знаење, мора да се новинарите многу посветени во работата, во темата која што е работата, тоа се покажа дека нашиот врвен новинарски тим е навистина не се само новинари, тие се аналитичари. Ако зборуваме на одредена тема, нашиот новинар не чита, го има тоа знаење, подкованост, течна мисла. Да гледа во црното од камерата, што е многу страшно за некој што не знае, таму ништо нема, таму нема идиот, нема кој да ти помогне. Не е студиска работа. Новинарската работа на терен, особено во медиум како што е телевизија Нова, бара многу знаење, подкованост и концентрација, брзина во брзо време да се пренесе точна информација. Што беше најважно за некој да биде дел од тимот на ТВ Нова? Кате, како што споменав, тимот е компилација од врвни професионалци, искусни, но и од млади ентузијасти кои што сакаа овде и научија како се работи новинарство, како се известува од терен, од пресконференција, како се креира тема, како се пишува, пресудно. Баравме искусен кадар, гледав да бидат тоа колеги кои што работеле претходно во други медиумски куќи, со некој од нив сум соработувала, со некој од нив првпат се запознав и ми оди одлично соработката и беше се, да речем, момент, нели, интервју, разговор, да видиме што очекуваме, какво му е претходното искуство и потоа ајде да се најдеме таму каде што сме. Беше ли путешко кога со некој си работел и сте биле пата, да речем, во однос на улогите и местото под сонцето во други телевизии, сега кога наеднаш тој истиот со кој си по завршување
стварањето на овие обврски овде работни, нели надвор сте повторно пријатели. Како е тука? Значи има ли попусти за некој кој што се знаевме, пријатели сме? Не, надвор? нема. Кога станува збор за работа, треба да има ред и дисциплина, се знае кои се работните обврски, која ни е одговорноста и треба сите да бидеме максимално посветени за крајниот продукт, да не го носат товарот само неколкумина или 20 на луѓе. Знаеме дека телевизијата брои над 100 вработени и повеќе, дека тука секој си има одговорна работа, задача која што треба да ја заврши и јас можеби важам за дипломатска личност, можеби во некои моменти попуслива, но сепак многу сум цврста кога станува збор за ред и дисциплина и се трудам да има рамноправност и ферплеј во тимот. Не, супер. Најмалку ти се допаѓа кога некој е неискрен и непрофесионален. Така Што е. тогаш? Сакам искрено, очи во очи да се кажат работите и мислам дека нема потреба да се кријат или некои работи да се заскрива, да се лажеме за потоа да излезат на виделина па да имаме дебата како било, кога било убаво, искрено и честно да си ги кажеме работите и да знаеме докаде можеме да одиме. Ме лути кога некој е непрофесионален, тоа многу. Добро, и што тогаш? Па се обидувам да го кажам моето мислење. Да. Баш очи во очи како што сакам и мене да ми го кажат. Да. Не зад грб. Супер. А во однос на она дека треба да се, дека новинарството, сега нели зборувавме за тој дел кога се линкови во прашање, кога се линковски вклучувања, кога е пресконференцијата па излегуваш и на сред пресконференција кажуваш, пресконференцијата е во текст, за тоа се зборува, ќе ви кажеме повеќе во тој блок, нели, затоа што секој час имаме блок. Но важно е и она што ни се случува сите нам кои што сме во студио, а дел од нас е и таму и ваму. Си рекла на неколку наврати, нели, дека треба да се остане, многу е важно да научиш да останеш мирен. Значи, може да те изнервира еден тон луѓе во денот. Баш ка што може да доцни гостинот, може немаш време, може не знам, да не зборам за приватни работи кои што може да се случат. Софи не стигнала ваму, на овој му се случи, нели, болни, се. Како да останеш мирен во тој миг? Мора да се остане мирен затоа што новинарството е јавна професија и е видлив и нашиот труд и нашиот изглед, нашиот визуелен лик. Сепак работиме во телевизија, во медиум каде што не е ова само весник, па е важен текстот, анализата или радио каде што е многу значен гласот, тонот. Нашиот изглед е важен за гледачите. Важно е кога ќе им ја соопштиме веста да не бидеме нели растреперени, енергични и нервозни. Лутината ќе си оставиме дома. Тука треба професионално на ниво на задачата. Веројатно доаѓа со искуството, да. Кога сме биле помлади и поенергично сме реагирале, а сега нели со годините доаѓа и смиреноста да знаеме во кои ситуации како да изреагираме и да не биде тоа никако видливо за гледачите. Не смееме да им откриеме што се случувало зад камерите. Важно е тоа што ќе го видат во етерот да биде професионално сработено и спакувано како што треба. Да. Може ли да ни кажеш кој е најдоброто интервју за твое, со кого било, на што си особено горда? Сум имала повеќе интервјуа, сепак ќе ги издвојам нели од економската фела со многу економисти, со многу бизнисмени, председатели, државници, домашни и светски. Не би издвоила некое посебно, но имало плејада од интервјуа и мислам дека повеќето биле гледливи, особено кога се работеле и во магазински, во економски дел спакувани како економска емисија. Што ќе биде она што ќе сака да го направи во следната година или во следните години телевизија нова? Имаме големи предизвици кои што сте пред нас во оваа 2017 година. Постигнавме многу, но за луѓе кои што се енергични и сакаат да одат напред, имаме и нови цели и предизвици. Сакаме да создадеме уште многу бројни емисии, да не бидат само овие дебатни шоуа, можеби ќе има и некој стендап шоуа, но тоа нема да го откријам во целост. Сакам да создадеме една брендирана економска емисија која што ќе изобилува со бројки, графикони, анализи, во која што ќе има и истражувачки дел, а секако како информативен канал не можам да речам дека ќе нудиме друг тип на програма, ќе се задржиме на вестите, на информациите на секој час. Сакаме да посетиме уште многу дестинации, да бидеме први како и секогаш на лице место, први до информацијата. Можам да кажам дека ќе се посветиме повеќе на спортот и на бизнисот, тоа што беше наша примарна цел, која што успеавме да реализираме, но не во целост заради политичкото турбулентно време во кое живеевме овие изминати години.
сега влегуваме во студиото за кое што многумина не пофалија, односно сите гости кои што ни биле тука не пофалиле. Беше, знам дека беше дел од ова кога се создаваше. Очекуваше ли дека ќе биде вакво, ама баш светско по сите светски стандарди? Очекував со оглед на тимот кој што работеше во креирањето на ликот на студискиот лик, кој што е на вистина потеркна сите светски стандарди, и можев да се пофалам дека имаме едно од најубавите студија во Македонија, кое што е мултифункционално. Во ова едно студио кое изобилува и со живи, убави бои, има место и за дебата, има место и за интервју, од тука одат и вестите, секако сите информативни содржини се препознатливи по качето, по визуелниот дел кој е зад тој пулт од кај што ги соопштуваме најважните вести и информации. Имаме модерно студио. Да. Продуцентите сакаат да не натираат да ги користиме сите можни локации во ова студио. Каде најубаво се чувствуваш? Во кој дел? Во делот за каче? дебатата. За дебата. Тоа ми е особено убав и особено кога анализирам економска тема, тема од бизнисот, и кога можам да ги соберам на едно место и од бизнис заедницата, тука да имам и економски експерти, а да се чуе гласот и на власта и на опозицијата, тогаш ми е најубаво, најпријатно. Иако сме во студиото, бевме во дескот, можевме да видиме само дел од колегите кои што создаваат сето она што значи 16 часовна програма. Сепак одлука за казна и награда досега имало никогаш кога си се мислела кого ли сега овој месец, ако треба нели да се одбере, да речеме некаков работник или некој што заслужува да добие награда, кој да биде тој? Имало многу дилеми, особено кога станува збор за казна, можеби е полесно да се одлучиме кого би наградиле, ама од друга страна тешко е да се донесе одлуката за казна, но како што и пред малку реков, многу е важен редот и дисциплината. Јас сум тука за да има правда, да има ред, да се знаат одговорностите и обврските на секој ден вработен, особено во новинарскиот тим, во дескот и во тимот на репортери, уредници, тие кои што ја создаваат програмата, вестите и се грижат за сите информации да бидат навреме обезбедени. Генерално како тим функционираме баш како едно семејство. Можеби ни требаше време од почетокот, од ланскиот јануари до сега да се создаде флуид помеѓу секој од нас, затоа што стануваше збор, некој од нас претходно се знаеле, соработувале, но сепак ова беше нова содржина, едно друго ново темпо, кое што не значи само 7 или 8 часа работно време, го исклучуваме телефонот и не постоиме. Имаме ноќи, имаме денови, буквално нашата работа нема ниту работно време, ниту пак можеме да предвидиме што носи денот или ноќта кога станува збор за информативен канал. Но сепак треба да си човечен, веројатно многу, но во исто време да си професионалец, ама кој е оној што треба да те информира како пулсира тимот? Или што е она што можеби Биби како главен и одговорен уредник треба да промени? Секој од нас, нели, во секоја ситуација не се снаоѓа баш најдобро. Има одлуки кои што ќе ги донесеме од прва, па потоа ни треба време да преспиеме. Како да работите? Вака, имаме секојдневни колегиуми со станоци. Се брифираме, носиме заеднички одлуки, што ќе ни биде прва вест во вестите, која тема и кој да одработи, кој да оди на пат и да направи репортажа. Имавме еден многу добар концепт за новогодишните празници, каде што новинарски тимови беа на 3 различни дестинации. Бевме во Виена, Париз и Истанбул. Се погодивме, за жал, на лице место каде што се случи еден напад во Истанбул, но сепак информации добивам спорадично, нели, и од уредниците и од новинарите, знаат некои од нив и да влезат, да ми се пожелат, знам и случајно да дознам некоја информација. Што треба да промениш? Еве, например, една година помина. За оваа година што промени кај себе? Знаеш дека на почетокот беше вака, а сега е малку поинаку. Можеби на почетокот бев малку помека и сепак по дипломатски настапував. Сега веќе нема време ниту за чекање, нема време ниту за пропусти и грешки после една година. За гледачите, за сите оние кои што се пред малите екрани гледаат совршен продукт, производ, убава визуелна слика, спакувана одлична информација, но јас знам позадински колку е тоа тешко се да се изменаџира и со луѓето и со информациите, особено потенциравме во тешко време, политичко, и многу најважно е сепак да се остане, како што и ти рече, човечен. Имам разбирање за сите, и кога им е тешко, и кога е лесно, но и тие треба да имаат разбирање, затоа што се овде вработени на одговорни позиции, сепак сме ние тие кои што
треба да се грижиме за големата слика, за да сите информации бидат спакувани како што треба, а при тоа внатре во тимот мора да има флуид. Сега имаме сосем друга позадина и одлично се чувствувам, барем јас, не сум ги видела сите можности на ова студио, да. Дали може пред самиот крај на ова неформално, 5 места каде што си била и кои што ти се така особено драги или еве во оваа една година известуваш за телевизија нова? Па ќе почнем од последното, тоа беше Рим, Италија, каде што бев на еден голем историски настан, тоа е прогласувањето на Мајка Тереза за светица, на вистина голем број државници, многу народ, многу верници беа собрани на едно место за да присуствуваат на тој голем историски чин и тоа беше на вистина предизвик да се известува во живо на секој час, да им понудиме на гледачите нови информации. Се трудев максимално да се јавам неколку пати во денот, па дури колегите од другите телевизии малку зачудувачки, ајде додиме да прошетаме до Колосеумот или не знам малку да здивнеме, ама за мене нема здив. Мислам дека така се давам целосно и во работата, особено па кога треба да известувам од некој значаен настан. Сум била на многу, не знам сега да не ги редам, ама биле и Катар и Дубај, Соединетите Американски држави каде што бев на професионална обука, Лондон, Германија, Италија. Да, и поставот, по начинот на држање во студио, што е она што може да се научи и да се украде од таков некој професионален ангажман, да речеме, до усовршување, начин на стоење, Тоа што го научив уште одамна кога сум почнала на тие обуки е најважно да се биде сталожен, да се нема трема пред оние кои што се појавуваат во студио и да се зборува буквално како со некој близок член од семејството, како да можеме да раскажуваме нешто, но од друга страна е важна само довербата и држењето сепак при тие јавни настапи. Да. Ако почнеме да зборуваме за тоа каде се беше известуваше телевизија нова во оваа една година, ќе ни требаат уште 20 на минути. Затоа да скратиме приказната и да кажеме, да речеме кои се првите 5 места или еве 7-8 места кои што може да ги издвоиме или како настани што сме покриле и да речеме која е нашата, односно твојата цел како главен и одговорен уредник за годината пред нас. Бевме на многу места, на многу настани, проследивме многу самити, многу значајни конференции, но ако треба да сублимирам на 5 места, повторно на прво место ќе бидат Соединетите Американски држави, последното инаугурацијата на американскиот претседател Доналд Трамп, претходно изборите во САД, наша екипа беше во Њујорк, сега во Вашингтон. На лице место бевме ден по нападот во Берлин, имавме извонредно добро известување и оттаму. Нашите колеги беа и во Истанбул, бевме во Брисел, исклучително добра репортажа имавме и од Лесбос. Тоа беше еден остров каде што имаше наплив од мигранти, ја покривме и мигрантската криза, во исто време живеевме со политичката, се тоа одеше брзо. Ни се случи земјотрес, ни се случи поплави, тоа беа многу ноќи непроспиени за целиот тим, кога требаше да правиме и вонредни вести, да се известува во живо. Буквално кога се случија поплавите, бевме тука со половина од тимот, половина беше на летен одмор, но сепак успеавме максимално вложени со огромен напор цел тој тим да биде на лице место и на време да се соочи едноставно со проблемите на граѓаните, да ги пренесе во етерот. Да. Што е следно што треба да го докажеме? Почнавме нешто, нели, пред да влеземе и во студиото. Што е она што ќе ни се случува или што би сакала Билјана Василева Тринапилова да се случува на телевизија нова следната година? Ако се наметнавме на македонскиот медиумски пазар и успеавме да наметнеме нови стандарди во известувањето и информирањето, искрено целта ми е да се пробиеме и во регионот, да известуваме не само за значајни настани, големи случувања во нашиот регион, туку и да се обидеме да соработуваме со некој од медиумските куќи во регионот. Во преговори сме со некој од нив, но сепак не можам целосно да откриам додека не биде ставен подпис. Важно е да се вмрежат и да соработуваат медиумите во овој наш регион, бидејќи се е толку блиску, а да не бидеме далечни, да се сплотиме максимално колку што можеме. Знаеме дека имаме соработка и со Reuters, со Bloomberg и секако тука е израелската телевизија и 24 со кој што имаме добар договор. Знам дека секому е дозволено да сонува. Има ли уште неотсонувано нешто кога станува збор за новинарството во прашање? Кога е новинарството во прашање?
Сонувам за помирни времиња кога ќе може повеќе да истражуваме, да носиме и да отвораме нови приказни кои што ќе отворат многу значени прашања во општеството, да не зборуваме само за политика и чиста економија, туку да зборуваме за граѓанските теми и да им помогнеме на обичните луѓе.